Забранет пристап за новинарски екипи во Младинскиот културен центар. Дозволено е снимање само пред МКЦ. Веде директорот Никола Алексов не ни одговори на повиците. Вработените во Младинскиот културен центар ја потврди информацијата дека сменети се бравите на канцелариите во сметководството и архивата, а клучот го има само веде директорот. Вработените во Младинскиот културен центар велат дека токму кај нив се создава сомнешна несигурност, зошто би се менувале бравите на канцелариите во сметководството и архивата. Моменталната состојба вработените велат дека е непријатна и статус кво ситуација. Најавената ревизија од градот од петокот ја проверуваа документацијата во култниот МКЦ. Секогаш кога имало ревизија во минативе 3-4 години имаше и редовни и вонредни ревизии, имаше и финансова полиција, многу инспекции, многу ревизии ги прегледува документите во МКЦ, никогаш не се случило на вработените да им биде да им бидат одземени клучеви или да им се сменат бравите. Сепак тие вработени одговараат за документација, за архива и се чувствуваат неудобно, не знаат што ќе се случува со таа архива, во каква состојба ќе ја добијат архивата, ќе ја најдат архивата, откако ќе заврши се тоа. Мечалов вели средба помеѓу веде директорот Алексов и вработените во МКЦ се уште не е остварена, а колективот е во исчекување за да ги дознаат идеите и целите на веде директорот за понатамошно десување и работење на МКЦ. Во неделата се одржа музички собир во одбрана на МКЦ како што велат организаторите, односно неформалниот колектив Гола планина. Во однос на собирот, Мечало вели дека младите генерациите кои доаѓаат го препознаваат МКЦ како свој дом. Младите и оние, она следна генерација која што доаѓа по нас, очигледно си го препознава МКЦ, ја препознава неговата енергија и го чувствува како некаков свој дом, како можност за слободно изразување. Бурните реакции доаѓаат по разрешувањето на веде директорот Ванчо Богоев, кој како што велат од МКЦ, тоа е дел од оваа институција 36 години, а бил сменет од својата позиција затоа што не подлегнал на притисоците и не потпишал вработување. Минатата недела Никола Алексов, кој е детектив по професија, беше назначен за веде директор на МКЦ.